Основното училиште Раде Кратовче денеска официјално го прими четвртото поред зелено знаме кое што го доби на петиот Еко Самит, кој се одржа оваа година во основното училиште Лазо Ангеловски во Скопје. Ова е уште еден доказ дека ова основно училиште последните 2 години континуирано работи на едукација на еколошката свест кај вработените. Од денеска па во иднина ќе се вее новото зелено знаме кое говори за веќе постигнатите успеси на ова училиште. Со оглед дека ова е награда која што навистина покажува дека ова училиште во изминатите 2 години особено посветено работеше на делот на едукација, на еколошката едукација, како и во делот на управувањето и раководењето со училиштето. Програмата интеграција на еколошката едукација се спроведува задолжително во сите основни средни училишта и градинки, во сите приватни училишта и во сите ученички домови. Ова е едно големо признание за училиште, бидејќи од 2007 последователно, бидејќи статусот на зелено знаме е 2 години, го добиваме редоследно. Координаторот на екопроектите, професор Драган Трајчев, ги најави и новите еколошки активности кои во иднина ќе се спроведуваат. Тече проектот кој што исто така е во покровителство на Министерството за образование и Швајцарската агенција за развој и соработка. Тоа е биодиверзитетот на Бергалничкиот регион, кој што се спроведува во сите основни училишта во 9 општини во Бергалничкиот регион. Се надевам дека во мај повторно нашето училиште ќе учествува на познатиот Еко Камп кој се организира традиционално секоја година. Ние сме таму почестени гости со своите наставници и ментори на нашите ученици, како и ланската учебна година. Има голем број на активности кои се планираат во текот на оваа учебна година и наредната. Се надевам пред се за подобрување на енергетската ефикасност и заштита на вода, кој што се приоритет оваа година во нашиот план на активности, и сето тоа на крајот ќе дојде до конечни резултати. На свеченото предавање на зеленото знаме, освен вработените во училиштето, присуствуваа представници од општината, како и градоначалникот Радко Димитровски.